Државата за едни мајка, за други макја. Дел од граѓаните по неколкугодишна судска битка си ги вратија одземените имоти со аграрната реформа во 1946 година. Тапиите во тоа време, кога веќе, тоа е 1921 година, тоа време тапиите не се биле доказ за сопственост. Дел се заглавени во судските лавиринти и покрај сите документи и тапии, државата на семејството Николови не им го враќа имотот кој се наоѓа во рамки на воениот полигон Криволак. Таа голгота трае од 2003 година, па се до и продолжува понатаму до бесконечност. Што се случуваше? Каде сѐ поминавте, низ кои институции? Поминавме низ основни судови, на оставински постапки и завршивме до Врховен суд. Сега моментално се сите предмети во Управен суд и Висш управен суд на Република Македонија. Има ли селективна правда и кои се најголемите земјопоседници кои станаа милионери благодарение на денационализацијата? Инаку имаме случаеви по однос на имотните права, каде што одредени моќници успеваат да мењаат и детални планови, успеваат да мењаат и траси на далеководи и така натаму. Тие се страшни работи што се случуваат. Гледајте Проверено, вечерва во 19:30 на Телевизија 24.